Овој советник на вистина представува една многу конкретна форма на потребите на лицата со оштетен вид, заради тоа што многу пријателски и отворено зборувавме што е тоа што е потребно во заедницата да го имаат за да можат да функционираат и комплетно да ги стават на располагање сите квалитети на нивните личности во интерес на развојот на нашето општество. Сите оние кои понатаму сакаат да бидат поддржувачи на одредени програмски активности и проекти, многу полесно ќе можат да дојдат до тие потреби, значи да станат реалност тие потреби, заради тоа што тука ќе видите дека има многу практични работи за кои што понекогаш ни институциите на системот, ни сите ние кои што заедно отвориме и создаваме во општеството, не сме биле свесни за тоа што е тоа што им е потребно на овие луѓе. Со макотрпна работа и големи ангажмани на сите учесници за спроведување на овој проект се направија повеќе трибини, каде што зедоа учество наши членови, вработени родители, каде што верувам дека у голема мера придонесоа за квалитетот на овој каталог.